Значи можело да се направи нешто паметно со кинеските пари пласирани преку унгарски банки. Можело да се направи нешто паметно, напротив, они бираат да направат ефтина Пропаганда. ефтин предизборен трик пред локални Да, избори. и ова пари да ги И потрошат да за ги себе и да, за да и ги- за Да ги дигнат и за финансиерите локалните, малце, да да. ги почастат. Сите до сега не задолжува, народот очекуваше, предпоставувам, нешто друго. Со тоа што он зема инвестиции, нели наводно да им помогне на општините, покаже уште еднаш дека неговите градоначалници или градоначалниците во општините актуелни не се способни. Ако они главна попис на работна задача им е правење на улици и инфраструктура, а Мицко треба да не задолжи сите за да они си ја завршат основната работа, тогаш значи они се неспособни. Со тој кредит кажа дека градоначалниците негови се неспособни. Ја би почекал да се присорам што маса луѓе не знам колку е саат. 10 и 20 до Дали е 10 и Мицко пол. седнат у некоја кафана у Брисел Да не Сигурно. гледа? или дали не гледа. Али како и да е, и да не гледа и да не гледа, веројатно некој ќе му пренесе и Ќе му горат ушината. ќе му го исечат делот, ќе му го пуштат да го види. Мене прашањето ми е, они многу се бореа, например, вчера ја разговаравме оваа теза после емисија. Многу они се бореа против изградбата на Чебрени галиште од страна на грчка државна фирма. Не беше ги државно се, приватно си беше. Приватно, јавно приватно партнерство. Приватно партнерство. Они многу се бореа против изградбата на Чебрен галиште, тоа ќе било предавство, тоа ќе било не знам што, не знам како и така натаму и така натаму. Иако и самите се свесни и самите потврдуваат тогаш дека изградбата на браната Чебрен галиште, која што е практично две брани во еден проект, ќе значи и обезбедување на енергетска независност на Македонија у наредните неколку декади. Дури и збориме за струја која што за електрична енергија која што ќе можеме да ја продаваме, да ја експортираме надвор. Кога веќе не го прифатија предлогот да пример да биде со само придонес или со некакво учество на граѓаните во изградбата на браната, значи секој граѓанин да може да си купи одреден број на удели во таа брана, или како акции, граѓаните да бидат тие кои што ќе ја финансираат заедно со владата, ќе ја финансираат изградбата на браната и Тоа е практично врзница. пак не е практично врзница. Најблиско е до Не е врзница. практично врзница, практично е акција. Да. Прашањето е зошто од овие милиарда евра се даваат сега по општини, 250 милиони, 250 милиони се даваат по приватни По фирми приватни фирми, да. и 250 милиони за општини. И 250 милиони за приватни фирми се мала сума. Значи да се разбереме, тоа не е голема сума за сериозен проект. Тоа се 250 фирми по 1 милион евра. Или тоа се 250.000 евра на 1000 фирми, што е за имаат таму предуслови, тоа ќе било само за фирми кои што имале над 150 200 веројатно. Значи одма се таргетира некои фирми се. Значи не, таргетирано е дека ќе бидат големи фирми кои што се занимаваат со производство на производи или полупроизводи, што е 30 на 40 фирми у Македонија. не се 30, има повеќе, но Кои што ќе може да земат. на не, таа кои што сума. ќе може да земат сигурно се 1000-2000 фирми. Ама се малку пари и да се поделат на сите. Зошто они не дадат 250 милиони за следната година не ги проектираат 250 милиони за изградба на браната Чебрени галиште. Точно. Значи таа кошта 600 милиони за изградба беше за да изгради приватњак, а за да државата да ја гради ќе биде сигурно поевтина. Зошто они со 250 милиони наредната година не почнат 250 милиона почнуваме градба на Чебрени галиште и со 250 милиона да стигнат до некоја втора, трета фаза. Ако има 5 фази изградбата на браната, да стигнат до некоја втора, трета фаза од изградата на браната. Па следната или последната година да инвестираат уште 250 милиони од истиот тој кредит, да повлечат и да ја завршат во целост браната, која што Ќе носи парите ќе ги врати во буџетот за 2 години. а 500 ќе има милиона. благодет за сите. 500 милиона таа брана може и за порано ќе ги врати назад. Парите. Зошто не почнат тоа да го прават? Да обезбедат енергетска независност на државата, да обезбедат економски просперитет,
да обезбедат подобра инфраструктура за компании за инвестиции, да обезбедат стабилност, да ја направат Македонија енергетски извозник. Знаеш зашто? Зошто не го направат тоа, а зимаат пари да ги даваат по општините и внимавајте, општините кои што аплицираат со проекти и да добијат пари за проекти, парите не им се префрлаат на сметките на општините, туку парите тендерите во име на општините ќе ги распишува владата, владата ќе ги бира изведувачите на проектите за кои што ги добиле општините, што значи дека тука ќе бидат 15-20 фирми блиски до ВМРО ДПМН кои што ќе аплицираат на сите проекти, кои што ќе добијат пари од тие проекти по надувани цени нормално, 20-30% од тие пари ќе ги извадат надвор и ќе ги пуштат во оптек за следните локални избори. Ете тоа е у суштина шемата. Има уште една работа, тоа е што браната веројатно ќе се гради неколку години, прашање дали таа ќе се заврши во мандат на Христијан Мицкоски, да се фати да се прави било кое патче у населба, не знам, канализација некоја, ќе може да оди веќе наредната година да се слика. Тоа е затоа што македонските политичари не размислуваат на долг рок, туку размислуваат од избори на избори. Значи нив им е најважен моменталниот рейтинг, а не долгорочната иднина на државата. Практично тој Наталија што го коментираше, они не задолжуваат, се фалат со задолжувањето, а тие пари треба ги враќаме. Треба да ги враќаме ние, а нема да знаеме зашто ги враќаме, Милош. Тука е уште поголемиот проблем. Затоа што види, јас тргнувам да тргнеме од град Скопје. Значи имаш главните улици ги покрива град Скопје. Инфраструктурата, да. дали е реконструкција темелна, дали се прават нови кружни текови, тоа е под град Скопје. Да. Општините имаат сите општини без исклучок, скопските општини имаат склучено договори со град Скопје за меѓуопштинска соработка, каде што Данела не знам колку улички им ги асфалтираше. И ти сега зимаш кредит повторно за инфраструктура, па и водовод исто ги спроведува сите инсталации, водоводни приклучоци. Чекајте. Градот. Само јас сакам одека да се остете тоа уличињата. Одека сакам да се на Дамјан и да се надоврзам на Дамјан Петрески и на Андро. Секи ги кажам. Со физибилити студијата хидроелектраната Галиште годишно е предвидено да произведува 262,5 гигават саати. Значи гигават саати. Добро. Колку кошта 1 гигават? Види. Значи 262,5 гигават саати. Сега ќе видиме енергетски колку ни треба, колку Македонија троши годишно струја. Не можам да најдам сега, ајде, Добро. Еве ако знае некој од гледачите колку троши Македонија годишно, нека ни пише у коментар. Добро, Мечка, умеѓу време дојка бара. Ние можеме, Милош, да продолжиме со тоа околу кредитот, ама тоа е тоа. И ти сега, ако главните инфраструктурни и видиш што е уште јас не можам никако логиката да ја сватам, според број на жители, пак тие што не се развиени општини добиваат помалку. И пази, молим те, имале помалку потреба. Не би исто имаат потреба и тие луѓе што се останати таму. Како имаат помалку потреба. Да, има на пример општини во Македонија кои што па немаат и никаква потреба такво финансирање. Мислам дека за Рек Битола некој ја спореди дека само еден блок на Рек Битола произведувал не знам колку поише од Чебре, не е точно. Еден блок на сега ќе ви кажам, парен котел ти произведуваш капацитет, парна турбина 233 мегават сати произведува или годишно, овдека не го најдов колку е годишно. Еве тибе Битола мале вели 481 гигават час троши Македонија, покажуваат податоците на Евростат. Владислав Војнов, фала ти на донација, друже. Колку 400? 481 гигават. Значи само Чебрен и Галиште ќе биде пола.
262,5 гигават сати. Плюс другите веќе инсталирани. Значи ние ќе бидеме 90% не 90, А ние ние ќе бидеме 120% независни. Абе сега како 90? имаше Абе што збориш ти? Кај ти се тука шпиле, миле, пролетоска ги правеа сите тие Вруток. дебати, имаше дебати за тоа дека 90% со чебрени галички. па супер прекрасно. 90% И тие независни. 10% би биле со Рисот Маркова Бошко Костич. Аха. Чебрен галички Бошков мост ако се изгради, тогаш ќе бидеме 100% независни. Епа. Значи може да се направи нешто паметно со кинеските пари пласирани преку унгарски банки. Може да се направи нешто паметно, напротив, они бираат да направат ефтина Пропаганда. ефтин предизборен трик пред локални Да, избори. и ова пари да ги И потрошат да за ги себе и да, за да и ги- за Да ги дигнат и за финансиерите локалните, малце, да да. ги почастат. Направени се 20 улички, а иди види кај се направени 20. Тодор Савет ни вели државата во која попаметни предлози и решенија слушаш на подкаст отколку програма на влада. Пиши пропал. Ти благодарам Тодор. Фала ти. Да. Да, и на Битола Мале да му се заблагодариме за бројката што ни ја каже. Пошто не можевме да ја најдеме на интернет. Инаку за вечерва имаме многу интересни Абе теми. имаме брат, да. Значи друго овдека Само само да да се најавам на да се луѓе да да- имаме интересни теми. Не, да Почекајте лајкнат, да шернат, да share, се- subscribe, like, значи ми улетеше муабет брат. Не, јас зборев. А не, Ти мене ти ще не, улета, не. ти Ја почнав улета. овдека да зборам. Видиш што е заправо? Ти му улета на Милош, он збореше. Ај ќе вратиме да видиш. Па добра е, да станам ја. Не ме седи. Седи кај ќе одиш. Кај ќе одиш? Да? Е, кај ќе одиш? Добро, ајде. Нели бев ја? Ја почнав да зборам, само што почнав, и Милове, чекај да ова да видам ја да им најавам на луѓето тебе. 3-2. Ајде, така беше. Мичо 3-2. Океј, Фичо, ќе се видиме со Бајле. Ќе бидеше на нина. Ќе бидеш, сигурно. Нема врска. Види, ама оваа држава од секогаш боле било да си мањина. Да, Малцинство. секогаш Секогаш било секогаш ќе подобро. добиваш. Да. Ама вие Така. зборите од државата, ама у редакцијава ние правиме одното, сте вие држава. Ние одма тоа Состојбите се споредуваме, се тачно. пресликуваат. Се пресликуваат. Не се Како во пресликуваат, држава? не, далеко Добре, се тоа бе. дека се пресликуваат. Ние тераме Пресликува од државата. да се Да, пресликуваат од кај од нас наши... ќе беше подруго, да. Да. За тоа се согласувам. Да. Ние сме држава во Ете така, држава. наместо да се направи нешто паметно, они ќе прават ефтин политички пиар и ќе богатат нивни фирми кои што после ќе ги вадат парите и ќе им ги даваат за да купуваат гласови по терен. Тоа е идејата. И за за оваа кампања сега локалнава ќе плаќаат вашите деца, нашите ќе плаќаат после 4 години ќе почнат да го отплаќаат кредитот. И ќе го плаќаме кредитот така у наредните колку беше 20 години, така? Да. За оваа локална кампања сега.